Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Денес ќе го плашиме брат ми 24 часа, значи цел ден ќе го плашам, ќе му правам пренкови, некакви глупости, ќе го нервирам. Тој сега игра на PlayStation моментално, така да. Стефан, шо правиш? Видео. Fortnite. Нема врска. Океј, морам некако да го уплашам, значи со нешто, со, на пример, ќе му направам некој пренк. Д, Д, yes. Сега ќе го џампскернам, нешто ќе му направам, не знам. Ќе му речам на мајка ми да го викне нешто долу за да го плашам. Те барат мама. Дечки, сега излегува, сега излегува. Ти навреди, пшо! Пшо, мама. А? Oh my God, bro. Ќе се скријам. Не, да не ме види. Look at this dude. Wait till you see the. Како се осеќаш, Стефан? А ти се лукнам да имаше човек има. Океј. Леле, дечки. Ова беше прв пренк успешен. Многу добар почеток на видеото. Океј, сега што да смислиме нешто да го пренкнеме. Tomorrow. Океј, дечки, значи ова е наредниот ден, како што гледате дури се стрижав, така да претходниот пренк го направив вчера, дека не ми теквеше други пренкови, воопшто ич не ми теквеше, плюс имав работа нешто вечерта тогаш. И да, да видиме што прави брат ми. Аман бе, само Fortnite игра. Цело време тој само Fortnite игра, нема нешто друго што знае да игра. Океј, ми текна еден пренк, ама не знам дали ќе ми успее. Гледајте, сега ќе видите. Океј, како што гледате, тука сум во мојата стара соба, леле, ТБ, Трикер Бој, како што гледате. Брат ми е моментално горе. И вториот пренк за ова видео е оваа маска. Значи, јас нема да ја ставам оваа маска, нема јас да ја клам, туку ќе ја клам вака на ова. Овде вака ќе ја клам. И на џамот кај него, на прозорот ќе ја кренам, ќе му чукнам, ќе видиме дали ќе се уплаши воопшто. Телефонот ќе го користам како скришна камера, ќе го клам. Едва ја наместив камерата, дечки. Едва. Дечки, ја ставив камерата на друго место. А со снег. Леле, ау, ладно. Еве шо правам за вас, дечки. Се надевам дека брат ми ништо не знае. Леле, ако ли знае. Ја прибираме скалата. Мислам дека го уплашив добро. Не знам, јас ништо не видов реакција, ако видам кога ќе едитирам видео. Ау. И сите лајк на видео и субскрајбнете се обавезно да стигнеме до 1500 субскрајбери, уште малце, значи уште малце. За нова песна. Сите субскрајб, лајк на видео и коментирајте што сакате да снимам следно видео. Мислам дека ова беше доста добро. Леле, сега треба да мислам друг пренк. Океј, дечки, сега ќе му направам еден краток џампскер на брат ми, значи пак игра нешто на PlayStation-от, сигурно можда Fortnite пак. Ќе ја земам маската и ќе го уплашам, само ќе го викнам, само ќе викнам по него и ќе го уплашам. Да. Океј, дечки, кај него сме пред врата. Стефан! Еле малце! Ако ме пренкаш, има да ти го скрешам на пуп. Тоа биди сигурно. Е, сега не, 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 не. Не, не, да го изнервирав го, препалив го. Лајк сите на видео. Океј, дечки, значи, после некое време ми текна нов пренк да направам. Дечки, значи, сега ќе го уплашам, пак ќе го џамскернам кој преге, само сега во мојата соба тука. Ќе викнам тука да дојде нешто. И ќе му скокнам, ќе го препалам. Лајкнете го видеово сите. Се надам дека не е досадно видеово, дека цело време истите пренкови и глупости му правам. Да, 10 и пол, 10 и 55. Јас од преге не го имам пренк тато. Така да, ајде во акција. Стефан! Ела малце! Не, бегај, добро, крај, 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 готово, еј, готово, готово. Значи, вау! Сите лајк на видео. Пред да ме фрли брат ми од прозор. Ова беше јако, дечки. И дечки, ако ви се допадна овој видео, ставете лајк, ако не, дислајк, субскрајбете се, обавезно да стигнеме до 1500 субскрајбери пред да заврши месецов, значи, пред да заврши месецов да стигнеме до 1500 субскрајбери, значи, сите лајк и субскрајб. И се гледаме во наредно видео. А до тогаш, поздрав!